претпоставувам дека институцијата Лотарија на Македонија и сигурно има предвидено одредби со кои што ограничува дали вработените во таа институција може да играат игри на среќа. Меѓутоа, доколку не е уредено за нивни вработени, јас можам само да ја цитирам дефиницијата од членот 8 во нашиот закон, која што вели дека под поимот блиски лица се подразбираат лицата во брачна или вонбрачна заедница со службеното лице, роднини по крв во прва линија и во странична линија до четврт степен, роднините по сватовство до втор степен, како и секое физичко или правно лице со кое службеното лице има финансиски интерес. Значи, ние кога го анализираме проблемот судир на интерес, секогаш се водиме од оваа дефиниција за блиските лица.